Добар ден во Плавневните вести. Канал Плюс телевизија на сите граѓани од регионот им го честита големиот празник Илинден. Низ за празнични активности денес во државата и регионот, за кои информираме веднаш по кратката најава. Македонија ги слави двата Илиндена, 112 години од Илиндинското востание и 71 години од првото заседание на АСНОМ. Им се оддава почит на сите кои својата жртва ја вградија во македонската историја. Нов плоштад добија жителите во Штипско Долани. Наскоро ќе се асфалтираат улиците во ова село до црква Свети Илија, каде ќе се гради етно куќа. Земјоделците од Малешевијата на 6 август ќе имаат можност да се запознаат со условите за користење на средствата од ИПАРД програмата. Република Македонија денеска ги одбележува двата историска Илиндена, 112 години од почетокот на Илиндинското востание и 71 години од првото заседание на АСНОМ. Пратениците во Собранието на Република Македонија Никола Мицевски, Трајче Димков, Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Штип и градоначалникот на Кучани Радко Димитровски им го честитаат празникот на граѓаните на Македонија. Илинден е ден кој не задолжува, не инспирира и не обединува. На овој празник се поклонуваме на славното дело на нашите револуционери, на храброста, доблеста, на љубовта кон татковината. Со овој празник се слави традицијата на славните илинденски генерации, големиот број револуционери и борци, нивниот идеал, посветеност, жртва и одговорност. Денес живееме во Слободна Република Македонија и ние го продолжуваме заветот на паднатите илинденци и асномци и ја имаме одговорноста низ институциите на системот да ја градиме нашата држава како демократска и просперитетна. Прославувањето на двата Илиндена е прославување на стремежот и идеалите на генерации македонци преточени во нивната борба за слободна Македонија. Аманетот на илинденците е наша обврска да го достигнеме нивниот идеал за стабилна и просперитетна Македонија. Нека ни е вечен и честит Илинден, се вели во честитките на пратениците на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Штип и градоначалникот на Кочани Радко Димитровски. Честитка за денот на Републиката упатува и градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Сакам да го честитам денешниот голем наш празник, национален празник Илинден на сите жители во Македонија. Илинден 903, Илинден 944 година се светли празници. Практично тоа се големи дострели кои оформија нашата држава денеска што имаме. И сум цврсто уверен дека денешните генерации ќе знаат да го вреднуваат и ценат се она што како саможртва го давале претходните генерации, се она што го направиле за слободата на оваа држава, за да ја зачуваме Македонија, таа да биде просперитетна и да биде убаво место за живење за сите. Денес низ сите општини се чествува овој голем ден за македонскиот народ. Премиерот Никола Груевски присуствува на одбележувањето во Скопје пред споменикот на Методија Андонов Ченто. Председателот на државата Ѓорѓе Иванов ќе се обрати на централното чествување на Мечкин камен во Крушево, каде ќе биде положено цвеќе на гробот на Никола Карев на местото Слива и на споменикот на бранителите на Крушевската република на Мечкин камен. Во Крушево за Илинден традиционално пристигнаа и конјаниците од Илинденскиот марш, а градот од денеска ќе биде домаќин на научно-културните средби 10 дена Крушевска република. Со полагање цвеќе пред споменикот на загинатите борци близу село Долани Штипско, денес им се оддаде почит на четворицата стрелани борци на 3 август 1944 година. Денес жителите на Долани добија плоштад, што е прв чекор во подобрувањето на условите за живот во ова село. Илинден е голем празник и ние го одбравме денот да го пуштиме овој плоштад и оваа обновена чешма во село Долани, затоа што Долани е едно од нашите најреволуционерни села и Долани е село кое дало највеќе жртви за време на Втората светска војна, за време на народно-ослободителната борба.
Значи месец дена пред капитулацијата тогаш на фашистичка Бугарија, нели? Убиени се четворица врвни наши револуционери од ова село, значи браќата Даневи. Крсто Митев мислам дека беше уште еден, не могу знам името. Мислам дека нивната жртва не била случајна. Долани е големо село, ние сакам да кажам дека како општина ќе вложуваме во селата. Значи, ова е само едно символично пуштање на чечмата и плоштадот кој треба да им служи на жителите, но ние, вие знаете дека направивме одличен проект за изградба на улици во село Долани и пат кој ќе води до црквата Свети Илија. Продолжуваме со другите настани за денес. Управата за јавни приходи ќе отпочне постапка за присилна наплата на радиодифузната такса. Затоа ги повикува сите граѓани и фирмите кои имаат заостанат долг да го платат во најкус рок, бидејќи во спротивно ќе им бидат блокирани трансакцијските сметки и обврзниците, ки имаат дополнителни трошоци. Состојбата на долговите за радиодифузна такса е наведена во решението кое УЈП го доставува до обврзникот секој месец, а дополнително проверка може да се провери и преку интернет. Во вестите денес информација за земјоделците. Во четврток ќе се одржи инфоден со земјоделците од Малешевијата. Ќе се разговара за мерките 101, 103 и 302, преку презентација за можностите и условите за користење средства од ИПАРД програмата. Презентирање на мерките 101, 103 и 302 ќе биде една од главните теми на разговор во рамки на инфоденот за презентација на можностите и условите за користење на средства од ИПАРД програмата. Инфоден кој во општина Верово ќе се одржи на 6 август оваа година во големата сала за состаноци со почеток во 20 часот. По повод најавата за објавување на јавен повик за доставување на барања за користење на средства од ИПАРД програмата, секторот за управување со ИПАРД фондовите при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе ги запознае заинтересираните страни за можностите за инвестирање кај земјоделските стопанства во делот на нивното преструктурирање и надградба за постигнување на стандардите на Европската унија. Исто така на овој инфоден ќе бидат разгледани можностите за инвестиции, за преработка и маркетинг на земјоделските и рибни производи со нивно преструктурирање и надградба за достигнување на стандардите на Европската унија. Освен ова ќе се разговара и по мерката 302, која значи диверзификација и развој на руралните економски активности. Полусестрата, макејата и шурата на поранешниот терорист број 1 и лидер на меѓународната терористичка мрежа Ал-Каеда Осама Бин Ладен се загинатите во несреќата на авионот кој се урна на аеродромот во близина на Лондон. Причината за несреќата засега е се уште непозната, но се исклучува атентат како можна опција. Илјадници пожарникари продолжуваат да се борат со над 20 големи шумски пожари кои дивеат во западниот дел на Калифорнија. Жештината и сушата во државата силно ја отежнуваат задачата на пожарникарите. Според стручњаците, многу од пожарите се предизвикани од гром. Температура од 72 степени во Иран скоро да го собори рекордот на екстремни температури измерени до вчера. Властите наредиле прекин на работата бидејќи поради превисоката температура не постојат услови за одење на работа. 2 лица починале како резултат на топлината. По завршувањето на двата полуфинални надпревари кои се играа помеѓу екипите на Карбенци и Теранци и Бање Чешиново, денес во општина Чешиново Облешево по повод 43-тите поред Илинденски спортски игри ќе се одигра финалниот надпревар помеѓу екипите на Теранци и екипата на Бање. Финалниот надпревар е со почеток од 17 часот. Годинава за учество на најстариот фудбалски турнир во Македонија се пријавија 15 екипи, распоредени по 4 групи. Турнирот е од регионален карактер, на кој учество земаат фудбалски клубови од општината, како и од соседните општини. Како и секоја година, и оваа година покровител на игрите е општина Чешиново Облешево. Првата награда изнесува 60.000 денари и 30.000 денари за второпласираната екипа. Овде
Овде е крајот на празничното издание на вестите на Канал Плюс. Имајте убав ден, а за настаните денес гледајте во дневникот во 16:30.